Се повеќе згради и деловни објекти. Тесни булевари, узурпирани тротоари со автомобили, а многу малку места за рекреација и зеленило. Ова е сликата која што го опишува хаотичниот урбанистички концепт во Тетово. Проблемот со урбанистичкиот хаос во градот Подчара не е новина, туку тетовци веќе години наназад се сведоци на лошото менеджирање во градот. Една од причините за несоодветното просторно планирање во Тетово лежи токму во отсуството на визија за планирањето и немањето на генерален урбанистички план уште од 2002 година. Ја мислам дека не е соодветно решено уште од подолг временски период од порано, не само сега. Меѓутоа треба да се трудиме, барем она што е пропуштено од порано, сега тоа да го санираме и да не дозволиме да имаме урбанистички хаос на ниво на град Тетово па и пошироко. За мерките пак кои што треба да се преземат за намалување на урбанистичкиот хаос во градот, своја експертиза даде геолошкиот инженер Усеин Багашов. Треба да се носат детални урбанистички планови во согласност со засегнатите странки, односно со жителите на тој блок. Значи, треба да бидат информирани благовремено, да бидат прашани, да се изјаснат самите тие жители за тој урбанистички блок, дали сакаат или не сакаат ваков урбанистички детален план. Попатно с урбанистичкиот неред во Тетово, неминовен е и собраќајниот хаос, проследен со многу возила, несоодветна собраќајна инфраструктура и мал број на паркинг места, кои се чини градот ќе го прикажуваат во лошо светло уште долго време.